Дичко, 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 ти може едно прашање? Од каде доаѓате? Од најбогатата општина во Македонија. Струмица, Гевгелија, Охрид, Битола, која? Не, бе, значи општина која што има најголем раст на GDP по глава на жител. Парис не ни е рамен. Стварно не ми текнува. Која е таа општина? Ајде, малце асоциација. Почнува наш, има преноќувалиште во кои што живеат луѓе со тешки милиони. А? Значи, почнува наш милиони, најголем раст на GDP. Не ми текна. Шутка, бе, брат. Шутка. Е, какви луѓе имаме, може буџетот да ни го пуна цел. Е, спалам. Значи, ич не се сериозни овие млади. Ич, ич. Господјо, ќе може едно прашање. Кој е вашиот став околу амнестијата? Мојот став околу амнистијата, па не ги разбирам без СДСМ-овци. Ем сакат да влеземе у НАТО, ем не ги амнести. Па заев зашто ги договори тие 8-те пратеници? Така? За да влеземе у НАТО. И се просто е како граф. Ем сакат НАТО, ем не ги амнести. Е, нема тоа. Така е, така. А што мислите дека 40, дури 40% од граѓаните на Македонија немаат доверба во ниту еден политичар? Само 40% ли? Па тие другите 60% толку се мутави, бе? Добро, многу сте саркастично, ви благодарам. А, толку? Ви благодарам, да, толку. Ви благодарам. Господине, да? Може прашање едно кратко? Како не? Кој е вашиот став? Дали конечно запалија политиките на владата за враќање на младите во Македонија? Ајде, ви се молам, они не можат Груевски да го вратат, младите ќе ги врателе. Не. А вашиот став околу апсењето на Мјалков? Добро е тоа. Го спасија човекот од киднапирање. Да, да, логично, да, да. И последно прашање, деновиве една аргентинска новинска агенција јави дека во мај Македонија ќе ја посети папата. Папата? Да, да, папата. Од Ватикан овојше? Да, да, да. Ќе дошел во Македонија? Најверојатно. Не сум чул за тоа. Не сум чул. Така јавија. Ама кога ќе размислам, папата и мора да дојде во Македонија и тоа по службена должност. Не ве разбирам како по службена должност. Е па ја вака си размислувам, папата оди или на Парастос или на Крштевки. А ние ќе имаме Крштевка и добре да дојде во мај. Супер е тоа. Каква Крштевка, мислам, не? Па на држава, нели? Северна. О, да. Ај се гледаме на Мекици, поздрав. Да, да, да. Пријат. Како не ми текна стварно е.